Иако состојбата со слободата на медиумите се подобрува, сепак клучните системски промени во медиумскиот сектор се уште не се завршени. Меѓу нив се и реформите во јавниот радиодифузен сервис и медиумскиот регулатор, велат од Сдруженијето на новинари, Самостојниот синдикат на новинари и медиумски работници, Македонскиот институт за медиуми и Советот за етика во медиумите по повод Светскиот ден на слободата на медиумите. Сведоци сме, особено во последниот период, дека не стивнуваат повремени закани или напади врз новинари, како што беше тоа случајот врз неколку екипи и новинари. Остануваат како проблем решавањето и на работничките права, на добар дел од новинарите преку колективните договори. Така што една генерална оценка е да, подобрување постои, но суштински реформи се потребни, бидејќи ние не стремиме кон ова сегашно 95-то место, туку стремиме многу подобро на скалата, на под 50-то место, каде што, прочем, Македонија беше пред десетина години. Поради инцидентите кои беа забележани во изминативе неколку месеци, во кои беа повредени правата на медиумските работници, македонските медиумски организации уште еднаш ги повикаа надлежните институции да донесат брза разрешница. Од ЗНМ додаваат, потребно е да се надмине долгогодишната пракса на неказнивост, спречувајќи ја на тој начин неправдата кон новинарската и медиумската заедница. Министерот за информатичко општество и администрација Дамјан Манчевски пак изјави дека сите оние кои ќе се дрзнат да нападнат новинари кои ја вршат својата работа ќе бидат казнети. Од владата вела дека за разлика од минатото, денешниот ден може да се прославува со ослободени медиуми, но се уште треба да се работи за да се поправи оценката во меѓународните извештаи. Од 1 јуни 2017 година до денес разрешени се случаите на сите напади на новинари, што се случија после 1 јуни. Во делот на нападите 2018 споредено со 2017 и во извештајот на Репортери без граници е утврдено дека три пати е помал бројот на забележани напади на новинари при вршење на својата работа. Пораката од владата јасна. Сите оние кои што ќе се дрзнат да нападнат новинар при извршување на работа ќе бидат казнети. И тоа е атмосферата и политиката за која што мораме заедно се поддржуваме и да работиме. Ние како представници на владата мораме и денеска ве уверуваме. Оваа влада никогаш нема да се меша во работата на медиумите. Оваа влада целосно ги презентира политиките пред јавноста и е максимално отворена. Го презема ризикот. Критиките да бидат упатени на наша адреса може би повеќе од заслужено, меѓутоа тоа мора така да биде затоа што сите вие имате право да знаете како работи владата, какви политики и политички одлуки носи. Светскиот ден на слободата на медиумите, кој денеска по 26-ти пат се одбележува ширум светот, на сите медиумски работници им го честиташе шефицата на европската дипломатија Федерика Могерини. Слободните медиуми не се само медиуми со доведливи и точни информации, туку се и столб на демократијата. Македонија за една година бележи скок од 14 места според последниот светски индекс на слободата на медиумите на Репортери без граници. Односно, оваа година земјата се наоѓа на 95-то место.